Во изминатиот период ние реконструиравме повеќе улици, особено во населбите Карпош 1, Владо Тасевска урбана заедница, а сега преминуваме и во Тафталиџ 1 со улицата Варшавска, целосно зголемување капацитети водовод, канализација и реконструкција на улицата, но кога сме веќе кај инфраструктурата, зборувајќи за деловите од Карпош, Тафталиџ 1, Тафталиџ 2 и Владо Тасевски, кои што беа најоштетени во изминатите години од квазиурбанизацијата, насилната урбанизација од претходната власт, ние сега сериозно го возвраќаме ударот со подобрување на инфраструктурата. Па тука, освен улици, направивме изградба на целосно нов објект во Тафталиџ 2, градинката Јасмин, нови игралишта за фудбал во Тафталиџ 1, во основното училиште Јан Амос Коменски и продолжуваме во летниот период со целосни темелни реконструкции на тоалетите и спортските сали во неколку училишта во општина Карпош, како и целосна санација на сите градинки на територија на општината. Целта е онаму каде што имаше сериозна штета од непланската урбанизација, да ги санираме штетите и со инфраструктура патна, но и со зголемување на капацитети и подобрување на услови во градинки и во училишта.